Кога зборуваме за тоа, кои се ограничувањата за македонските компании? Колку можете вие од Македонија со нејзините ресурси и така натаму да добиете, за да можете да се пробиете на светски пазар? Тоа е практично невозможно. Зошто? Како вие ќе продавате ако не отидете на саем? Значи, прво, еве сте почнале производство. Треба да направите сертификација. Да тргнеме од базичното, онака. Базично. За да го воспоставите производството, денеска не можеш да направиш оптимално производство, зборувам во механичка, електронска индустрија и така натаму, без иницијална инвестиција од 2, 3, 4, 5 милиони евра. Тоа е број еден. Број два, сертификација. Сертификација потребно е 6 месеци. Сертификациите чинат од 100 до 200 илјади евра за еден сертификат. Треба да искочите на саем. Врвните саеми, вие не можете тоа да го направите без стотина илјади евра. А вие сте на старт. Потоа, треба да направите, да изградите бренд. Бренд како се гради? Бренд се гради преку комуникација. За да комуницирате, треба да закупите простор, рекламен и така натаму и така натаму. Значи, за се тоа треба поддршка. И од кај ќе дојде влогов? И сега, вие имате приватни инвеститори кои што ќе вложат дел. Имате банки во Македонија кои што ќе вложат дел, бидејќи па тие не можат неограничено да се изложат со Па и не се ни толку големи. И да кажеме дека се големи, меѓутоа банката не може на една нова компанија да се изложи толку. И затоа таков заеднички пазар за една мала економија како што е нашата е од исклучително значење.